Добар ден, почитувани. Започува уште еден нов, уште едно ново издание на магазинот за родителство, за практично родителство, 0 плюс месеци на телевизија Телма. Кај бебињата во првите две години од животот се многу чести скоковите во развој. Тие со себе носат промени во функционирањето и однесувањето на детето. Многу родители не знаат што се случува со нивното бебе, кое што преку ноќ се променило. Какви се тие скокови во развој, на кој начин се препознаваат, колку траат и има ли некакви трикови, некакви тактики со кои што родителите би можеле полесно да го пребродат овој исклучително стресен период? Примариус доктор Лилјана Којч, педијатар, медицински директор во ВФВ клиника, е денеска во студиото на Телма. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Доктор, ке се случува родителите по порадувањето да дојдат во домот со бебето и да воспостават одреден ритам и потоа преку ноќ се да се промени. Бебе кое штубаво цицало, спиело, да стане кенкаво, да има промени во ритамот на спиење, да сака повеќе да цици или пак воопшто да не сака да се храни. И сега старите велат бебињата менуваат. Дали овие промени се дел од скоковите во развој, што се тоа скокови во развој? Вака. Не секогаш тоа што го кажуваат старите треба да се подцени. Тоа е нешто што они го излекле врз основа на некакви своји обсервации. Искуства. И искуства. Така да, да, точно е тоа, бебињата менуваат. Од една страна, бебињата се суштества на навика. Сакат да им е денот програмиран и да имаат некаков свој ритам. Меѓутоа, ритамот умее да се смени и една од причините за таа промена на ритам, која не го вознемирува само бебето, него и целото семејство, е токму тоа, скоковите во развој. Скоковите во развој се, знаете како, растот на бебето е една сложена хормонална, сложен хормонален процес. Главен хормон тука е хормонот во раст, за раст, кој го лачи хипофизата. Меѓутоа, генерално она што ние како што го замислуваме растењето како од еден постепен процес и оно е такво низ поголемиот дел од детството. Меѓутоа има периоди кога нема да биде така линеарен и постепен. Него ќе има одредени спајкови или шпицови, шилци. Тие шилци се многу чести во првата година и тие се главната причина ради која што родителите се вознемирени. Она што родителите го гледаат, кога планираат бебе, кога го чекаат бебето, се едни романсирани прикази на среќна фамилија со среќно насмејано бебе и така. Она што обично не се кажува е дека да, тоа е така, али патот до таму знае да биде малку тежок. И тоа е обично во првите 2-2,5 месеци, 3 месеци, првите 3 месеци, тоа што Джефри Карп го нарекува четврти триместар. Значи, тоа е еден прилично напорен период и за бебето, и за родителите, а дел од непријатноста се скоковите во развој. Кога може да се очекува првиот скок во развој? Првиот скок во развој многу рано. Значи, некаде помеѓу третата и помеѓу некаде веќе во втората, третата недела. Значи, набрзо после раѓање. Набрзо после раѓање. Тоа е оној период кога ќе купите едно брдо бебешки облеки и која се тоа прекрасно изгледа или е големо, па се шпилхозните големи и одеднаш ке изгледаат како смалени во машина, а у ствари не се. Тоа ние го нотираме на тие први контроли, кога, да кажеме, едно бебе сме го виделе во првата недела по излегување од родилиште, и ако сме констатирале дека добро се развива, не го тормозиме да доаѓа често. Му велиме, кога ќе направи еден месец, дојдите да се видиме повторно. И одеднашка гледате, 2-3 сантима е променета телесната должина, а тежината знае да израсте, ако е просечно меѓу 500 и 1000 грама очекуваниот скок, 750 просечно, некој пат знае да биде и многу повеќе од тоа, знае да биде 1200-300 грама меѓу тие две видувања. Така да, одеднаш ка имаме едно тешко топче, бубенце, големо.
и тоа се тие скокови во развој. Тоа е убаво све, меѓутоа е многу напорно за родителите, затоа што настануваат одредени промени во однесувањето на бебето. И два можни патерна има. Едниот е периодот на скок во раст, трае некаде од ден-два до една недела максимум. И во таа една недела бебето ќе биде практички многу тешко за менаџирање. Зошто? Затоа што нон-стоп ќе бара да јаде. Баш гледам сега на социјалните мрежи оди некаков, некој рилсови одат со бебиња кои бараат често да се хранат. Кој што се постојана на двојка. Комични. Као, погледайте ме, бебето го уклучува рутинг рефлексот и бара да цица, а вика, не сум јадел цели 15 минути. Ние нели советуваме слободно доење. Меѓутоа, инсистираме на тоа да не биде на пократко од саат и пол. Зошто? Има практични причини, има остатоци од засирено млеко, од предходниот оброк. Значи, отприлика саат до саат и пол е потребно да пасира предходниот оброк во цревата. И ако во тој мал желудник се најде и предходниот оброк, и новиот оброк, ќе му биде тешко. Ќе му биде тешко на бебето и ќе мора да... ќе знае да се буни. А овдека бара често да цица и тоа практички страшно ги исцрпува родителите, особено мајката. Затоа што тие барања за хранење се проследени со плачење. И практички изгледа како да цица 24 сати или се појавуваат оние кластер фидс, што значи неколку последователни подои, практички изгледа дека жената цел ден дои и тоа е многу тешко. Тешко е да се поднесе. А другиот начин на кој што реагира бебето е спротивен. Значи, спие претежно, многу малку јаде. Обете ситуации многу ги загрижуваат родителите. Плаче по 4-5 сати, не можам да го смирам. Вториот е негде ка 6-та недела, 6-та до 8-та недела. Значи, првите два месеци се баш тешки. Третиот доаѓа некаде на 3 месеци, па на 6 месеци, па на 9. Па имаме еден понавршен на прва година, кој што ми се чини дека е по дека ги загрижува родителите на друг начин, престанува да јаде и станува пребирливо. Дете кој иначе јадело се, јадело нормално и тоа знае. Преку ноќ не сака ништо. Преку ноќ не сака ништо, станува пребирливо, не јаде и избезумени се околу таа ситуација родителите што не јаде, што се загрижени дека може би некаква болест е причина, а уствари не е. Уствари е тоа. А споменавте како се однесуваат бебињата кои што цицаат во првите месеци од животот кога се соочуваат со скокови во развој. Дали ке бебињата што се хранат со адаптирано млеко исто се присутни скоковите исто во развој? Исто како не. Исто. И тие барат постојано шиша? Само бара да, стално бара да јаде и бара, вика сега јадеше, пред пола саат го нахранив, еве сега пак бара. Така, значи и кај доените бибиња и кај оние кои што... Тоа го знаеме да кажам која доаѓаат на преглед. Родителите гледаат да го нахранат бебето пред преглед за да биде мирно. Тој период додека спие бебето го користиме да изразговараме многу теми има тука, посебно ако бебето е прво и ако немаат предходно искуство. Ма како се буди тука и одма почиње галама, се уклучува рутинг рефлексот, рутерчето се уклучува, се бара да се јаде и се спрема храницата тука ако не дои мајката, тогаш спрема и шише. Значи, кај нив се присутни. А што е со ритамот на спиење? Се менува ли? Да, абсолютно. Бебе кој што воспоставило некаква рутина на спиење, сега може ли да биде будно, да речеме цела ноќ? Практички да, или многу спие. Или, кога ќе заврши овој период на скок во растење, потоа компензаторно спијат долго. А иначе во стек на самиот, значи правилото е дека нема правила. Една група на бебиња е постојано будна, со многу кратки дремки, што многу ги вознемирува родителите, затоа што добар дел од младиве родители се и доста информирани и знаат дека дремките се потребни и за рефрешмент, за освежување на силата на телото, и за хормон за раст, и најважно од се за освежување на мозочето, кое, знаете како, тоа е еден мал микропроцесор кој се прегрева. Му треба ладење малку. И тоа исто така ги загрижува и друго, тоа доведува до тоа да родителите се во лоша кондиција. Затоа што се преморени и не наспани. Расположението секога се менува на полошо ке бебето?
Па да, претежно секогаш да. Секогаш стануваат кенкави. Секогаш. Тоа е правило. Кенкави се независно од тоа дали бараат да јадат или не бараат да јадат, сакаат да спијат. Али расположението е секогаш нарушено и тоа е она што мислам дека родителите ги доведува во фаза на некој очај. И тогаш често бараат помош. Докторке, дали овие скокови во развој се случуваат кај сите деца во строго дефиниран, одреден период, како што споменавте? Па тоа е една временска рамка. У принцип тоа е една временска рамка. Не е точно на тој ден, точно на овој ден. Али од прилика меѓу првата и третата недела го очекуваме првиот, а негде ка просечно околу втората, а вториот меѓу шестата и осмата недела. И тој меѓу шестата и осмата мислам дека родителите полошо го примаат. Затоа што веќе влегле во некаков ритам и малку се опуштиле и се одеднаш почнува пак. И се викат, Боже, ова нема крај, што ќе правиме сега? Да ги поканиме гледачите да се вклучат со нивни прашања во денешната емисија, но овој пат на малку поинаков начин, на нашата страница на Facebook. Таму можете да ги пишете сите ваши дилеми или пак проблеми, доколку имате нешто што наликува на скок во развој кај вашето дете, а примариус доктор Лена Коич, педијатар, ќе даде одговори на сите нив. Јас секако ќе ги прочитам докторке во програма, ќе направиме и некоја селекција доколку има некои слични прашања, за да можеме на што повеќе дилеми да дадете одговор. Е сега родителите како да препознаат дали нивното бебе има скок во развој или пак некаков друг проблем, бидејќи сето ова што го набројавте понекогаш наликува на болно бебе. Така е, така е. Сакав уште и ова да го кажам, тој вториот скок во растење е уште пострашен, нели, како што реков, затоа што родителите веќе фатиле некаков ритам и малку се опуштиле. Тоа коинцидира и со пик во грчевите. Обично. Како изгледа тоа? Пикот на инфантилните колики е, нели, и тие се појавуваат негде као околу втората недела, а пикот им е меѓу шестата и десетата недела. И кога овие две работи ќе коинцидираат, мислам, и ако тоа доаѓа после еден период на 2-3 недели мир, тоа практички ги избезумува родителите и многу се загрижени, многу ги загрижува. Она што мене ми е битно, секогаш кога се гледам со луѓе, тоа е како порака да им пренесам дека тоа е безазлена појава, дека да, е напорна, но дека ќе помине и дека не треба да бидат загрижени. Токму тоа што го кажавте е нешто што ни највише ги секира, дека може би се работи за некаква болест или за соматска болка. Бидејќи детето изгледа како да нешто соматски го боли, како да има некоја органска болка. Како да се направи разлика? Па еве, има еден прост начин. Да кажам, кога ќе помине тој период на плачење, обично бебето е нормално и смирено, да кажам, кога ќе плаче 3, 4, 5 сати, потоа е сосема нормално и игриво, ќе има, тоа е првиот параметар. Дете кој има некаква друга, некаков друг проблем, да кажеме, некаков проблем со цревата или некаков проблем со дишењето, тоа е работа која нема да се смири сама од себе, ако е вистински и сериозен. Само може крешендо да има и само може да влошува. И друго, на детето ќе биде многу уморно и тажно. Дете кој, да кажеме, има тоа, највише ги плаши, да кажам, да не е нешто на плуќата. Со бебешки плуќа јас сум се бавела многу долго време и токму знам што зборам. Значи, бебешките бели дробови се отприлика оваа димензија во должина. Страшно брзо биваат зафатени со воспалителен процес и кога тоа парче бели дробови ќе излезе од функција, преостанатиот дел од белите дробови ќе се обиде да компензира за овој дел кој што е во дефект. Тоа ќе резултира со едно брзо, плитко дишење и друго, ние кога дишеме, немаме представа и ние самите и возрастните, колку е тоа еден процес кој многу троши енергија. Додека не ни заболат плуќата, кога ќе почнеме со напор да дишеме за да ја компензираме функцијата на воспалениот дел. Такви деца стануваат страшно брзо изморени и тажни и динамични. По тоа се гледа дали детето е вистина болно. Ако во тие паузи има нормална активност, најверојатно не се работи за ништо.
Така да, у принцип, еден мој колега повозрасен вика, не гледајте у термометар, гледајте у дете, тоа е тоа. Ако детето е, кога ги има тие периоди на подобрување, изгледа сосема во ред и изгледа живо, тоа е еден од параметрите во кои сигурно знаеме дека е тоа нешто што е транзиторно и банално, дека не е страшно. Дете кое има вистински здравствен проблем, тоа може само да се влошува. Обично споменавте нитрат пред многу овие да. Сколку и не може да се промаши. Независно од тоа колку родителот е неискусен и не имал предходно такво искуство, не постои родител кој нема да го препознае тоа. Тоа е она што, у принцип, треба да им се даде сигурност малце. И да им се укаже на родителите што да... Да се смират. Што да мониторираат, за да знаат кога да изреагираат, кога мора да се реагира, а во 95% случаеви не мора. Него е нешто што е транзиторно и само треба да се смират и да им се каже, знаете како, дечки, немојте да се секирате, ова ќе пројде. Доаѓаат ли во тие моменти со бебињата изразумени? Да, многу вознемирени. Да, уморни. Многу вознемирени. Уморни, вознемирени. Како да ви кажам, мислам, тоа е друго. Тука се преклопува тоа и со грчевите. Кажам, страшно е важно на родителите да им се објасни дека грчевите не се болни. Бебето многу болно плаче, али грчевите не се болни. Они не се пријатни, али не болат. И дека се треба да прават што треба да, она што имаат потреба да го направат, да си го утешат, гушнат бебето, но да не се секираат. Да измасираат, да дадат средства за олеснување на грчевите, но да не се секираат они. Вика, добро, па многу плаче, вика, ја не можам да му помогнам. Го боли нешто страшно, не го боли. Па зашто тогаш толку плаче? Затоа што е еден млад и здрав организам, неколку причини има, кој не е навикнат на непријатност. И второ, никогаш не треба да заборавиме дека се работи за едно паметно мало существо. Тоа не е миленич. Има интелект и во тие рани денови. Веќе има научено дека кога нешто не му е погодено, дека треба да галами за да дојдат и да... Да се изреагира. Да му ја решат ситуацијата. И третата работа е не знае да збори, па не знае да направи градација. И да каже, не, мамо, не ме боли, ама не ми е убаво во мешето. Така. Тоа е тоа. Ајде да проговориме, да ни дадете неколку практични совети што да се прави во моментите кога бебето има скокови во развој. Еве доколку постојано плаче и инсистира да биде во раце, треба ли родителите да го држат Абсолютно. Во преградка? А ако сака да спие со нив, што да се прави во тие моменти? Па вака, сега, околу спиењето, да кажам. Ја не сум некој кој што препорачува кослипинг. Ја се придржувам до препораките на Америчката академија за педиатрија и Европската педиатриска асоциација и има тука едно средно решение. Сакам секогаш да е бебето, особено при вакви случаи, кај што родителите се исцрпени. Они се живи суштества и може да им се деси да заспијат. И не би сакала да тука има некакви непосакувани настани. Има едно среќно решение за тоа, а тоа е креветчето на бебето да се доближи до креветот на родителите, за да бидат у физички контакт и да и биде на мајката која е смождена од умор, од надуфат, на рака, за да не мора да станува и да се мачи, а да биде во своето посебно креветче. И кога ќе побара да се гали или да цица, да и биде близу, меѓутоа кога ќе заврши тој процес, да си го стави во посебно креветче или и да може пак да го погали и така да чувствува бебето физички контакт. Во раце треба да биде. Ние не само што се тоа мислења, него се и докази дека тој физички контакт во тек на тие први месеци во смисла оние наши спартански као немојте да го држите во раце, ќе го разгалите. Ќе го разгалите, ќе го научите се на рака. Напротив, бебето треба да се разгали и до 9 месеци не постои никаква рационална причина за процесот на дисциплинирање не е возможен пред 9-тиот месец, а и многу подоцна. Народ, од велике поче бебето да ве манипулира со плач за да го земете во раце. Може ли бебе на таа возраст? Па, може. Може. Да, може. Бебето е интелигентно. Меѓутоа, еднаш си бебе. Бебето ве бара затоа што сте му потребни, затоа што сака контакт, затоа што сака
да се почувствува заштитено. И тоа треба да се направи, затоа што постојат и научни докази дека влијае позитивно на когнитивниот развој на детето и на неговиот IQ. Mm-hmm. Тоа е инвестиција во здраво дете. Дисциплинирањето ќе го сочуваме за оној период кога детето ќе биде во состојба да свати причина и последица. Так. А ова е прерано, мислам, оно има интелект, сваќа, може да манипулира, а ако сме ние возрасни и знаеме дека е тоа манипулација, супериорни сме, зошто не ја прифатиме така? Како една симпатична манипулација на некој на кој што сме му многу потребни, а на кој нема стално да му бидеме потребни. И дека тоа време кога сме му потребни многу ќе ни недостига. А што е со оние скокови во развој кои што се јавуваат малку подоцна кога бебето веќе се храни со лажичка и потоа тоа одбива да јаде? Тоа е што советувате? Истата причина, истата работа и тоа, исто ги избезумува родителите затоа што прекрасно јадеше све и сега одеднашка неќе да отвори уста. Доколку цица бебето, ќе советуваме во тој период додека трае нека цица, претежно нема да го форсираме. Ако не сака да јаде, тоа е транзиторно. Не. Ако е бебето добро, е во добра состојба и гледаме дека нема ништо да го боли, дека не ни е такво тажно, а динамично дете кое брзо дише и има плаче затоа што има болки во стомакот или не знам, има некакви други знаци на болест, ќе го пуштиме да цица. Цицањето е вистински лек за таков еден период. Цицањето е леки за многу други работи. Да кажеме, баш конкретно сега периодов имаме диареј. Цицањето, така, стомачни проблеми, вируси, проливи. Цицањето е совршено, затоа што тоа не е само течност, него и храница. Mm-hmm. Така да... Се спричува на таков начин и дехидратација, ке бебето? Абсолютно, абсолютно. Викат, неќе да јаде ништо цица, само нека цица. Никогаш родителите се плашат, велат млеко, диареја, не оди едно со друго. Оди како не. Mm-hmm. Оди како не. Новите ставови и поголемите деца, порано нели ги имавме оние, никако млеко, никако ова, никако mm-hmm. она. И онда имаме едно дете кое има диареја и кое што е, диаријата трае 7-10 дена. Затоа што диаријата е процес, да кажа. Диаријата нема да сопре додека лигавицата на цревото не се обнови комплетно. Значи, кога доаѓа, било да е вирус или бактерија, суштината на процесот е иста. Значи, доаѓа до воспалување на цревните клетки, до нивна смрт и одлупување. И заменување со нови млади клетки. И тоа е процес, бара време. Тоа е како кога ќе се изгребеме на кожа, па треба да се створи корка, па таа корка треба да отпадне за да се појави од испод здрава нова кожа. Слично е и со лигавиците. И со респираторниот и со цревниот тракт. Тоа е лигава кожа, затоа и се вика лигавица. Значи, проливот ќе трае се додека тоа не се обнови и додека не профункционираат ензимските системи во новите клетки кои што се пораснати. Значи, и онда имаме едно дете кое 10 дена ни е на двопек и чај и на такви некакви храни и моркови да полудиш да те хранат со тоа само. При тоа ќе изгладне детето, а ништо, проливот си е пролив и нешто од тоа многу малку се задржува. Значи, препораките на Европската асоцијација за педиатриска гастроентерохепатологија и нутриција се да не се практикуваат такви диети. Значи, комплетно се променети ставовите. Да се јаде детето се, затоа што тоа се, да, пролив има, али сепак нешто... Ке се задржи. И низ тие заболени ресички, mm-hmm. и низ тие нови цревни ресички, ке се задржи и нема да ни биде изгладнето, а башка и нема да има food cravings, нема да има посакување по некаква храна. Mm-hmm. Единствено што би могло да дојде како рестрикција, да тоа не биде некоја превише масна или превише блага храна која што ќе прави осмотски пролив, mm-hmm. да влече вода во цревото, да кажам. А меѓутоа бебињата и не јадат такви храни. Мислам, не јадат майонези, баклави, такви работи, така, а за млекото нема апсолутно никаква пречка да се пие млеко. Убаво што ги појаснивте овие нови препораки, особено во летниот период кога се чести цревните вирусни инфекции и проливите, кои што создават голем проблем, особено доколку бебето е мало, особено поради дехидратацијата, мора ли веднаш да се обратат кај педијатар, еве мала дистракција од темата? Доколку бебето мало има диареја, дали треба веднаш да се интервенира за да не дехидрира? Па ја мислам да.
Тоа е една од ситуациите. Ја, у принцип, кога е многу мало дете, до 3 месеци, за било каков здравствен проблем, треба да се дојде веднаш. И лекарот после ќе процени дали е тоа нешто што бара некаква понатамошна обработка, дали ќе треба да се упати у болница, или ќе му даде насоки на родителот како да ја менаджира. Меѓутоа, кога се работи за пролив, овие доенчињата, и не само доенчиња, него и деца под 3 години, неверојатно брзо дехидрираат. И не мора да се однесе на преглед, али секако да се воспостави контакт со лекар. Така. Затоа што за кратко време може да дехидрира, особено ако повраќа. Mm-hmm. Тоа е ситуација која мене као педијатар многу ме плаши, конкретно, секогаш. Затоа што јас сум за тоа да секогаш се обидеме на природен начин да... Ерхидратацијата да се постигне. Да ја спроведеме. Меѓутоа, кај повраќањето, ако него сопреме на спортата за рехидратација, не е затворена. Mm-hmm. За орална рехидратација. Так. И ако него смириме повраќањето, тоа баш знае и да издехидрира, и да исцрпи. И тогаш треба да го види лекар. Не мора да... Добро е да е тоа педијатар, али ако нема педијатар, ако сте негде на летување или сте негде ка... Било кој лекар ќе знае да процени состојба на хидрираност на детето и дали е потребно да се вклучи со парентерална рехидрација, значи венозна, или ќе може да се обидеме со орална. Да се протурка со орална, така. Тука ќе погледнеме еден блок реклами, а веднаш потоа се враќаме на темата на која што денес зборуваме, скокови во развој кај бебињата. Останете на Телма. Продолжува денешната Телма амбуланта. Разговараме со примариус доктор Лилјана Коич, педијатар, медицинска директорка во ВФВ клиника. Докторки, имаме прашање кој што стигна од гледачи на нашата страница на Facebook, значи Телма амбуланта, _0m+ на телевизија Телма. На тој начин можете да стапите во контакт со нас. Има, значи, неколку прашања, ќе одиме редоследно да ги одговорите. Се однесуваат на скокови во развој. Еве ќе започнам со првото прашање од Даниела. Таа вели, како изгледат скоковите во развој кај предвреме родените бебиња, од кој месец почнуваат? Тие моментално имаат бебе од 3 месеци, а календарски е 1 месец корегирано. Така, значи се работи за дете кое е родено 4 недели пред термин. Така. Исти е распоредот на, за разлика од сите други места каде што рачунаме коригирана возраст. Mm-hmm. Значи, од такво бебе, ако во развојот ќе очекуваме чекорчиња како за двомесечно бебе. Добро. За сите тие други работи, кога ќе почне да се храни, ќе рачунаме исто коригирана возраст. Mm-hmm. Овдека нема корекција на возраста, туку ги очекуваме во истите периоди како и кај терминските деца. Значи, они се тука негде кај третиот скок во растење, кој доаѓа на 3 месеци. Mm-hmm. Не е тоа точно на денот на 3 месеци, може да биде нешто порано, нешто подоцна, али нека очекуваат во овој период да бидеме малце покенкави или да спие повеќе. Mm-hmm. Тоа се тие два начини на кои они ги манифестираат. Едната е кенкавост и инсистирање на хранење нон-стоп, а другата е поспаност и хранење малку. Обете работи подеднакво ги загрижуваат родителите. Но треба да знаат дека е тоа нешто кое што ќе заврши брзо и се ќе си дојде на своја место. Следната гледачка Билјана има прашање за незиното бебе. 12-та недела, бебе од 12 недели, од минатата недела многу плаче навечер пред спиење, многу тешко заспива. Исто минатата недела бебето примило рота вакцина и шестовалентна вакцина. Дали се работи за скок во развој или пак за реакција од вакцината? Мајката има дилема што би можело да биде во овој случај. Вак, најверојатно се работи за скок во растење, затоа што поствакциналната реакција од хексавалентната и од рота ја очекуваме во првите 24 до 48 часа. Не очекуваме долгорочни проблеми со оваа вакцина. Mm-hmm. Доколку се јават, тоа се обично посериозни проблеми како фебрилност, тогаш треба се консултира детски имунолог. Mm-hmm. Овдека ми се чини се работи за проблем кој не е врзан, он коинцидирал со вакцинирањето и веројатно детето и било малце пораздразливо во тие први ден-два, меѓутоа сега најверојатно се работи за скок во растење, особено што
мајката наведува дека многу тешко заспива. Кој овдека би бил советот, би бил да се обидат, што се случува кај 3-месечно бебе. Се случува да неговото сетило за вид е веќе сосема развиено и тоа кога ќе свати дека тој органски тракт му е во употреба, тука се јавува еден жив интерес за околината, многу се подложни на дразби од околината и брзо се замара тоа што го нарекувам ја прегревање на процесорот. На првите знаци на некаков замор, родителите треба да реагираат, затоа што доколку се премори бебето, тешко ќе заспие после тоа, навистина тешко. Тука може да се јави и нешто друго, криза за одбивање од доење. Кога цица и све живо го интересира, се ја научило да гледа со очињата, све друго е поинтересно и така. Така да, тоа е отприлика тоа. Идеме со следното прашање од гледачка, станува збор за Бранислава. Таа има прашање за скок во развој од 6-та недела. Дали може да има промени во доењето? Вие делумно го одговоривте ова прашање. Што може да се очекува, како да постапат, дали треба бебето да го дои редовно како и предходно или да се приспособи на барањата негови, односно да го дои кога бебето сака доење на барање? Така. Ја би секогаш сугерирам доење на барање. Со тоа што кога се нормални периоди во прашање, сугерирам да биде на едно барем саат и пол размак меѓу двата подоја. Меѓутоа, кога е скок во растење во прашање, тогаш еве што би било, што би советувала јас. Семејството треба да е во принцип подготвено на такво нешто, ако има помош, то би било прекрасно, затоа што е многу исцрпувачко за родителите. Она што треба да биде ако е да се мајката да се спреми психички дека тоа ќе бидат неколку дена кои ќе бидат многу напорни во кои што секој час ќе се бара да цица. Да се спреми и партнерот да евентуално мајката се одмолзе малку. Знаете што е тука битно со тие чести цицања? Тоа не е само да е бебето хировито. Тоа е еден феноменален физиолошки механизам, каде што бебето со зачестеното цицање практички ја подготвува мајката да создава поголема количина на млеко и да се спреми за неговиот растеж. Така да, евентуално, доколку има одмолзено млеко, да дел од оброците ги превземе и партнерот на мајката со хранење на шишенце. Што е многу тешко на таа возраст. Тоа знам дека е многу тешко. Доктор Керичи си невозможно, но, можам да потврдам. Ние искористила тоа не бива ова така, прилика лисно. Исто така да ги да внимаваме на мајките во овој период ни се навистина многу кршливи. Так. И некако сме склони како средина која е прилично патриархална, а и некако такви ни се и приликите да неретко живееме во заедници и во 21 век, да вршиме огромен притисок врз мајката. А мајката еве што прошла. Прошла една голема хормонална нестабилност, низ големи промени проаѓа и она. Многу тешко и паѓа ова, независно од тоа колку го сака своето бебе. Особено ако претходно била и професионално и социјално активна. И одеднашка таман изгледа дека го пребродила сето тоа, онда доаѓа овој вториот скок во раст и тука е близу пад на системот. Значи, треба да внимаваме и на мајката и да ја поддржиме максимално сите што сме на располагање, од роднини до пријатели, да се понуди некој да го почува бебето. И секогаш на овие мајки кои што неретко се на раб на нервен слом во овој период, да направат некоја своја активност во текот на денот, али не во домот, надвор од домот, бидејќи ако бебето плаче, тоа она нема да може да се смири. Одма ќе се врати таму каде што е бебето. Некаква своја активност, дали тоа ќе биде пешачење, средба со пријателки, некаков, не знам, шетање по... Да си посвети време на себе. Некое време на себе од едно-два часа, да си ги наполни батериите. За да може да продолжи. За да може да продолжи. Навистина многу прашања стигна. Докторке, јас се надевам дека ќе имаме време да одговориме на поголем дел од нив. Еве, Катерина прашува за незиното 14 месечно дете, значи тоа е во 60-та недела. Вели во предпоследен скок е. Денеска родителица се исклучително информирани на оваа тема. Што да очекува? Дали може да се очекува нешто друго како промена, освен промената во расположението на детето?
Тоа е и промената во начинот на хранење и спиење. Одеднаш може да дете кое веќе воспоставило sleeping pattern може да се буди навечер, тоа е веќе големо дете, може да покаже и знаци на сепарацијска анксиозност, да провери дали се тука родителите, тоа ќе му биде многу важно, да се увери дека се тука. При тоа ја не сугерирам да се храни ноќе, дете од ова возраст не би требало да има ноќни оброци, али треба да се, ако бара да се гали, да се гушка, тоа да му се овозможи. Исто така може да има промени во хранењето, да одбива храна, да стане пробирливо, да биде пики, да некоја храна што ја јадело предходно, да не ќе да ја јаде повеќе. Родителите треба се наоружаат со трпение и да не инсистираат. Не значи тоа, кај малите деца и кај бебињата вкусовите се променливи. И ако не сака една намирница сега, тоа не значи дека стално нема да ја сака. Значи по известен период повторно да му повторно се понуди. Повторно треба да му се понуди. Така да, ете, отприлика тоа е тоа. Еве уште едно прашање од гледачка, станува збор за само момент за Весна, ако не се лажам. Се однесува на бебе од 9 полни месеци кој претходно убаво спиело ноќно време со два пати доење. Сега се буди по 4-5 пати, не плача, се исправа на креветче, но не презаспива само. Се ги интересира дали се работи за скок во развој и како да ја преспива бебето ноќта. Е ова еден голем предизвик. Тука е една доста широка тема за која мислам дека немаме емисија ќе треба време да посветиме така. Обработиме, генерално не треба да се храбри будењето на деца и да им се палат светла и да се играме на вечер. Тоа дете е големо дете, големо бубенце и негдека на 9 месеци е тој последниот скок во растење. Може да се деси да е и до тоа. Меѓутоа, детето веќе на 9 месеци знае да се буди затоа што сонува. Они веќе сонуваат, може нешто да сонувало па се расонило. И потоа бара да се игра. Не треба да ја храбриме. Такво однесување не треба да се храбри. Треба да се биде смирен, нежен, да се обидеме да го задржиме светлото изгаснато. Може би да им се даде некаков транзициски предмет, а хранењата ноќе би требало веќе да не се присутни. Некако најлесно и по линија на помал отпор се оди. Се става бебето на дујка и тоа така заспива. И потоа се влегува во тој магепсен круг. Тука ќе мора да се скрши врската цицање-спијање со нешто друго. Со тоа да кажеме да се подои бебето, па ако оно заспие да малце се подразбуди, да се стави во креветче, да се седи до него во креветчето, да се научи бебето да заспива без цицање. Веќе треба да е прекината врската цицање-спијање. И моето последно прашање за денеска, по завршувањето на скокот во развој, добив знак дека мора да завршиме, дали ќе се врати во споставетниот ритам што бил предходно ке бил? Да. Рутината ќе се врати? Рутината ќе се врати и се ќе си дојде на свое место. Нема да бидеме више така плачливи и нервозни. И сакам да ги охрабрам родителите да не се секираат толку. Ке си дојде се на свое место. Јас многу ви благодарам што денеска бевте гостинка во студиото на Телма и што дадовте многу одговори на прашање од гледачи на секако и бројните наши дилеми поврзани со скокот во развојот. Една интересна тема, очигледно, за гледачите. Благодарам и на вас. Почитувани, ова беше примариус доктор Лилјана Коич, педијатар. Ви благодарам за вниманието со кое што наследевте. Имајте пријатен ден.